Како дел од СДММ, битолскиот локален клуб со своите 500 активни членови дал значаен допринос во креирањето и спроведувањето социјалдемократски политики, па денеска се вклучија во прославата на 20 годишниот јубилеј. Локалниот клуб на СДММ Битола во непосредно изминатиот период преку автономните проекти, пред се проектот Обука на млади лидери, потоа Битола во Сино, пародиите за владењето на актуелната власт, па се до проектот Младински парламент, покажа дека креативноста и елоквентноста на младите социјалдемократи е на највисоко ниво. Во минатото од овој локален клуб произлегле квалитетни кадри кои станале носители на јавни функции, пратеници, советници, раководители на институции. Во периодот кој следел, младите социјалдемократи од Битола биле подготвени да му се спротистават на секој обид за загрозување на нивната иднина. Спремни сме да се соочиме со предизвикот преку демократски методи да го рушиме актуелниот режим предводен од ДПМНЕ, а потоа да ја превземеме одговорноста за креирање и спроведување на политики за добробит на нашиот град и нашата држава. Ги повикаа младите од Битола да ги поддржат и активно да се вклучат во нивните редови, сите кои сакаат економски поразвиена и социјално посигурна држава и оние кои веруваат дека интеграциите во НАТО и Европската унија ја зголемуваат безбедноста на државата и можностите за економски развој. Историјата покажувала дека младиот човек е предводник на секоја борба за самостојност и слобода. Таа борба продолжувала за интересите на младите луѓе, следејќи ги современите европски и светски трендови со цел поуспешна и поефикасна афирмација и интеграција на младите во македонското општество.